Втора година по ред Националната библиотека „Кочо Рацин“ ги наградува најактивните читатели. Целта на ваквата манифестација е во ерата на интернетот, компјутерите и социјалните мрежи да им се доближи на младите убавината на читањето книги, но и да им се заблагодарат на членовите кои редовно ја посетуваат библиотеката. Тетовци најчесто сакаат да читаат белетристика, слободна литература, како и литература од универзитетските учебници. Повеќе од 6000 членови активно ги користат услугите на библиотеката. А ние се покушаваме да најдеме, да кажеме, од 6000 што колку имаме запишани, бројката до 30 на двата оддела, да ги одбереме 30 најдобри читатели. Не ни беше ни нас лесно да одбереме, па ние отиднавме со тоа, со статистиките што ги водиме во библиотека и најдовме начин како да ги одбереме тие 30 најдобри читатели. Значи, ова го организираме заради тоа и читателите малку да бидат помотивирани и ние да покушаваме да бидеме што поблиску до читателите. Значи, ова е скромна награда или мала награда, ама верувам дека ова ќе биде стимулирано сите читатели и тие што не се беа наградени, не значи дека тие не читат, ама за наредните години ова, мислим дека ќе влијае за понатаму за читателите. Библиотеката „Кочо Рацин“ го следи трендот на современото живеење. Има своја интернет страница, каде редовно ги објавува ново пристигнатите наслови во библиотеката, со цел да биде културен, образовен и информативен центар во градот. Од раководството на библиотеката најавија сличен настан на 23 април, Светскиот ден на книгата.